Градоначалникот на Карбинци Зоран Минов попладнево заврши во ендек кај Нов Караорман. Тој таму со службеното возило со кое се враќал од Штип за Карбинци излетел од патот. Човекот идеше од таа страна со точеко, од таа страна идеше градоначалникот. За да не го згазе, градоначалникот си го стави животот у ризик, излета од патот, толку виде. Минов, кој пред два месеца се ожени и наскоро треба да стане татко, е потресен, но не е повреден, исто како и останатите учесници во сообраќајката. Доколку шоферот не изреагираше така како што изреагира, не заврате на време, ќе се случеше трагедија, ќе го удревме човекот, кој знае што можеше да се случи. Така да, за целата оваа несреќа излезе со добар крај, да нема ни еден повреден, ниту возилото оштетено нашето, ниту неговото. Велосипедистот кој на Минов му излегол пред колата е 72-годишен жител на Карбинци, кој во Таринци тргнал со намера да бара мајстор за трактор. Патот не го погодил добро, зашто претходно се напил, па кај него се измерени 1,38 промили алкохол во крвта. Ова и претходните несреќи на кои патот им го трасирала ракијата се доволна причина за апел. Јас би сакал да ја искористам приликава да апелирам до сите учесници во сообраќајот да алкохолот да не го практикуваат додека возат, додека излегуваат на пат, затоа што во нашата општина во последните 15 дена имаме над десетина сообраќајни незгоди, кои имаат и трагичен крај. Случајот секако ќе има и полициска завршница, кој колку испил и кој како возел, најдобро ќе кажат тие.